Учителе, како сакаш да се облече, кој иде од село? Ти знаеш дека ние на село море чое, дека ставно се облекваме во селски јалишта, па за празник вака како за Илинден, мора малце модерно да се облечам ка професора. Добро, добро, ајде седи таму. А, дежурен, има одсутни некој? А јас сум учителе дежурна, одсутен е Благица Папова, Сузана Спасовска, Дарко Панчев и толку учителе. Добро, добро, седи таму, седи. Ајде сега да видиме кој ќе ми раскаже за едно келиско животно. Кажи ми, бади, кажи ми. Кажи. Не знам. Овца шо пасрот? Овца шо? Јас учителе ги ти кажувам. Ги ти кажувам на лице избита. Ајде, кажа, ајде си. Јас ги ти кажувам, учители, едно келаво животно е дедо ми, богати. Какво келаво, бе? Па така, келаво, богати, нема коса, бе, нема коса, богати. Абе ти, остави го дедо ти со баба ти таму. А јас ти реков, едно келиско, не келаво. А, едно коскомидно животно е овца што паси, богати. Што пасе, бе, овцо една? Па паси треба, богати. Што паси овца, како? Јас ги ти кажам, пасе треба. Еве ти една единица и ума да испасиш биологијата за едниот час. И да ми се јавиш. Ки ти се јавам на телефону. А сега ти, перо, шо шептиш толку многу, ајде ти да видиме што ќе кажеш. Па, едно келиско животно е пари сумо така наречено чевлича. Браво, перо. Јас мислев и ти ке тропнеш така зелена и ке речеш може едно келиско е диносаурус. Не бе, наставниче, бе. Јас научив, ама нешто беше на... така. Добро, добро, седи, перо, таму. Сега ќе поминеме на новата лекција. А кој ти ми каже дали некој знае кој е, шо е срце? Јас учителе! А учителе, мене, мајка ми и татко ми ми викаат дека јас сум најубавото и најомиленото срце. Добро, добро, седи. Јас, учителе, јас. Ајде, Кети, да видиме што ќе кажеш. Како да почнам, учителе, малку ми е срам. Па ти почнај да кажуваш, па јас ќе ти поможам ако не знаеш. Па, вака, татко ми секој пат ми вели на мајка ми симке, срце е лавамо, срце така, вака, срце крени ги. Што да крене? Па живи мама и рече да ги крене за ногите. Што ми зборуваш без страмота? Стварно, учителе, само сакаше да го почисти ѓубрето. Какво ѓубре, какви баграчи? Озволно, учителе, ѓубрето до каучот што беше. Седи, Кити, јас ке ти кажам. Јас ке ти кажам, учи, јас ке ти кажам. Ајде, ајде си, мај. Е, јас ке ти кажам, богати, за срце си ке ти кажам. Видувај сега вам, комшијата мој, од младо, така, бати, знаеш, и уди на меден месец, богати. Ага. На меден месец. А пак Елвис, операција, за таква операција, опасен и да му влези дом да му крини си те работа. Опасна работа. И знаеш, тоа влегува внатре, ама во исто време му отворат вратата тој. Газдата, разбираш? Да, да. Знаеш, мајте како си, знаеш, мајте и одма, каде во кревето, знаеш, одма, од меден месец сидат и одма во кревете, богати. И ова му вика, тој машкото му вика на женското му вика, аби, му вика, дека, аби срци, аби цел свет го гледам сега, богати. Цел свет го гледам. И Елвис толку са бурај, што бил таш излегла од кревето и му излегла и му вика, аби бати го гледа цел свет, го гледам бе му вика. Па тај кажи кај козата моја му вика. Седи бе, каква коза, какви глупости бе, прчу еден. Па за срце ти кажувам, богати. Сега јас ти ви кажам што за срце. Срце е внатрешен орган. Учителе, учителе, татко ми работи во внатрешни. Добро, Кити, добро. Дозволете јас да ви раскажам. И повеќе не прекинувајте. Знам за татко. А, ученици, часот веќе ќе заврши, па ќе продолжиме за ова лекција другиот час. О, Рамо! Е,
Кај си бе си дошол во Сиднеј? Па сум дошол во Бугати, сум дошол во Чудамо. Иначе како, добар, бомба? Пушка бе, бомба бе, Бугати, бомба, си то бомба. Слушај, верам го прошета Сиднеј, го разгледа? Не бе, го ќе читам Сиднеј, Сиднеј мене ке ме гледа Бугати. Јас ке го читам Сиднеј. Е, зошто така бе? Па така се не имало струја, Бугати, а одам никаде да шитам. Слушај, јас ке те прошетам, како туристички агент ке те однесам из цел Сиднеј, ке го видиш, после кога ќе отидеш у Македонија, ќе се фалиш. Викаш како агент ке ми шиташ. Да бе, слушај, ке те носам да ме носиш на Хава Бридж. На Бридж да ме носиш, карти ки играме, ратурки го правиме баба. Јас карти, Бугати, како сум играл Бридж, ти немаш појма, Бугати. Не бе, не, Рамо, не, никакви карти, никаков Бридж. Бугати ми. Да бе. Слушај, на англиски бридж, на македонски мост. Висок да, мост е ова. Висок, многу висок мост. Да бе, висок. Значи бридж, значи мост. Да бе. Значи што ми зборам француски тогаш? Да бе, не ти зборам француски, енглески ти зборам. Па ти си спика англиски, орај си то. Еј, висок мост ти кажа. Да бе, слушај, не. Ајде, одозгоре да скопнеш доле како на циментом маваш, парта ли ке се напреш? Викаш, така би. Да бе. Па исто, па не е положно од камен мост да скопи, разбираш. Скокаш од камен мост и пак ваш на карпа. Варда суфе богати. Варда суф пагаш на... Пагаш на карпа, окото ти лета, таму глата, таму ти лета, богати. И опасна работа би. Паш. Добро, остај, хава брич. Ке те водам? Да ми водиш. Каде ке ми водиш? Чекай, чекай да помислам, момци. Ке те водам? Да ми водиш. На центар поинт ова. На тава да ме носиш. На тава да ме носиш, јајца ќе кршиме таму, богат. Не бе, не, бе, Рамо, Рамо, слава ме разбираш. У центар, јајца кршиме, богат. Не бе, не, Рамо, слава ме разбираш. Слушай. Како ти разбираш? Бе, види, бак. Ајде, тоа е една висока кула. Висока? А, највисока во свете може би. Може би. Да бе, може, да, не сме сигурни. Стварно, бе. Да бе, слушай, види, речи, бак. Речи, бака, добро, не, вака. Вака, почнеш од озгоре на доле со лифт за 5 секунди. Цревата вака. Цревата вака, бе. Ако нема црева, нема така. Абе, добро се. Слушай, кога ќе се качиш горе? Горе кога ќе се качиш. Гледаш вака. Абе, високо. Многу високо. Абе, високо. Гледаш вака, се въртиш во круг. Сврти се во круг. Се въртиш, се въртиш. Е, кај се въртиш? Го гледаш цел Сиднеј. Сиднеј цел гледаш. Нево се свртиш Ньюкастл. Пред очи ти е. Тука, тука, нюка се обаде. Да бе, десно, десно. Абе, волонгон ке офатиш. Ти го офатиш, како ке го офатиш би? Абе, како со рака, разбираш? Со рака ке офатиш. Абе, добро, не можеш да офатиш, ама така, така. Ама така, се гледа. Значи, ќе се гледа, значи. Абе, до волонгон се гледа. Ама нешто гледам како да се плашиш, како да ти се врти од височини. Како да ми се врти од височина, бе? Тебе ти се врти од височина? Малце може. Па малку памет имаш, Бугати, и затоа малку ти се врти. Јас немам ист памет, не ми се врти мене. Ей, мајката. Ей, Бугати. Слушай, добро, остај. Ке те водам сега во... Да ме водиш, да ме водиш, во Кинс Крос да ме носиш. Е, отказна за Кинс Крос, бе? Па рекламира на телевизија, Бугати, вика Кинс Крос, уживај таму. Вика, живали, Бугати. Слушай, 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 слушай. Немој да викаш многу за Кинс Крос, што има тука луѓе многу. Луѓе има, многу има луѓе. Да. Многу луѓе има. Да, од еден на друг, на друг, на трет, на четврт. Па на четврт, па на пет, ќе стигне до Македонија. Да би. Ќе те разбере господјата Кефсер. А Кефсер викаш, а? Да бе, Кефсер, па после со се партнери ќе те фрли од дома. Од дома викаш. Да бе, од дома. Па не вам дома, но ја тоа живеам богат. Слушай, добро, ајде. Остај. Каде, кажи ми едно место, ти кај што сакаш да одиш. Сакам, јас да одам многу, сакам специјалка, сум дојден тука, за во Парамата сум дојден, богати. Шо збориш? Во хоспитал Парамата сум дојден. Шо збориш, верам, а зошто така? Па ти кажва, бе, бати, оде мисар сум бил, разбираш, сум бил, ми викали, бе, бати, ми вика. Абе, Рамо, за тебе не може тука се држиме, многу си цивилизиран, разбираш. Специјалка карта ми плаќа ми вика обавезно во Австралија доаѓаш. Не знам, значи без пари, а? Се, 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 јадење, пиење без пари. Еј, мајка, не ле до кај те дотера Рамо. Да ми. Штета, голема штета. Слушај, остај ги луѓе, но? Остај, од луѓе, остај ги. Остај ги. Има едно кафанчо наму на Ѓошон. А, кафанчо. Отидеме, ќе се напиеме, а бе цел Сиднеј ќе го видиме, очи не ќе ни испадат. Стварно ми кажа. Ќе го феде. Таму е кафанчо. Тука е, ајде ќе одиме. Ајде. Ајде. Абе, Стојанке, знам оној продавала му карти на црно, ајде да го прашаме дали има две.
Абе ти, имаш карти за кино? Карти? Какви карти, бе? Абе за на кино. Абе, по-полека ќе да чуе полицијата, бе. Имам две, ама за по-скапа сам. Абе, по-скапа, по-ефтино, даме ги вамо, мора да дам на кино. Добро. Не гаш во женска да стукам? Добро, а? Ај. Пари за... Добро. Ај, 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 па така, имаш ли карти, шо? Какви карти имам? Па карти? Па имам, имам. Две ја. Бути... Па мене две ми требат. Мене и женска. Абе да... Извини, не може ништо да направам. Извини. Карти! Треба јас, јас чекам мојата женска, треба да одам на кино со неја. Карти! Карти! Па така, да имаш две карти? Те ложа. Абе, нема везе дали е ложа, мене ми треба две карти за на кино вечер со женска. Те ложа. Човек, ќе ти платам пари колку што сакаш, ми треба две карти. Абре, те ложа. Човек, не се зафркавај со мене, ми треба две карти ти реку. А слушај, човек, не го гледаш човека овека личен. Ти вели те ложа, значи те лажам, цело време те лажам, те лажам. Ти не го разбираш. Те гледам се запнал цело време за карти, ќе ти дам моја карти, ова моја, ова не дојде. Не ми треба повеќе, ќе ти дадам моите две карти, ако сакаш го гледаш. Важе, бе, ама за по-скапо, мацо. Абе, нема грешка, мора да. Добро, а, нати. Ала ти, брат, тебе на карти. Нема грешка. А ти, ласко, шуш. Немој ти мене гозле, шуш, ако кренам овој стапло. Да не рече нешто случајно? Ебе, не реков, само ќе ти го сера козо. Шо рече? Си беам песна. Ајде, да го сај, ајде. Пошли. Сега ќе го слушате најмалниот член на МКСД Преспа Австралско-Македонски Драмски Театар. Она ќе сака нешто да ви каже една песничка мала за незината мајка. Добро вечер, драги гости! Сакам да ви кажам нешто за мојата баба. Секој младост да јас сум во голема бела од мојата баба. Цел ден ми вели што ми купе за младост да е, а јас си велам, не мори бабо, ова јет младост да е, не јет бабо да е. Хвала. А сега ќе ни кажеме како се викате вие? Стефани. Без името? Шарс. Колку години имате? Шест. Видете, за овој млад наш член на театарот треба сега еден голем аплауз за добије за понатака да може да работи. Благодарим. Драги гости, се надеваме дека уживавте во сите точки во вечерашната програма, а сега следува наредната точка, тоа е ансамблот Македонија, кој што ќе настапи во придружба на Вискитка, и ќе ја слушнеме вокалната солистка Татјана Коминовска со песната «Турци низ гора врвеа».
уживавте во оваа прекрасна изведба, а сега ќе продолжиме со програмата. Наредната точка е културно-уметничкото друштво Илинден, третата група, со сплетот Троп на Лоро. Thank you.
Уште еден аплоз за третата група на Илинден од Рогда. Драги гости, сега продолжуваме со програмата. Сега уште еднаш ќе ги видиме најмладите интерпретаторки на народни песни. Што настапија еднаш, сега ќе ги видиме повторпат, тоа се сестрите Катерина и Дијана Дамески, а овој пат ќе ја испеат македонската песна «Земјо македонска». Па да ги слушниме. Извинуваме што навистина малку ја продолживе програмата, но што да правиме тоа фестивал, мора да му дадеме шанса на сите друштва да се покажат. Сега веќе дојдовме до крајот, како што вечерта ја отвори домакинот главниот ансамбл, така редно и да ја затвори. Уште еднаш тие вечерва за последно ќе се представи главниот ансамбл на Илинден од Рокдел. Се извинуваме уште еднаш, но веднаш после главниот ансамбл ќе ви се представат членовите на оркестарот Вискитка и ќе можете заедно да заиграте и да запеете веднаш после главниот ансамбл. Се надеваме дека уживавте во прекрасните изведби вечерва.
и дека и понатаму наредните години ќе се среќаваме на овој фестивал и дека овој фестивал ќе остане традиционален. Ви благодариме за вашата масовна посета вечерва, а сега да ги видиме домаќините на оваа вечер, тоа е Друштвото Илинден, кој што ќе настапат со сплетот Источна. Драги гости, уште еднаш на крајот ви благодариме на вашата посета. Сега заедно тука ќе зиграме, ќе запееме и уште еднаш благодарност до Друштвото Даме Груев. Аплаузи за Даме Груев. Исто така македонската фаланга Олимп. Аплаузи за нив. Аплаузи до членовите на Друштвото Керда од Сиднеј. Аплаузи за членовите на ансамблот Македонија од Сиднеј. Аплаузи за Друштвото Курт Преспа од Сиднеј. Аплаузи за Австралско-Македонскиот театар Преспа од Сиднеј. Исто така, уште еднаш благодарност за сите наши спонзори, како и за оркестарот кој што вечер веќе ве забавува, Вискитка. Ви благодарим.
Драги гости, ебе се дорека одаѓаат, сакам од срце, од моје лично име и од името на членовите на Илинден кој што работи во Рокдел, да му се заблагодарам на големата помош и на високо професионалниот начин на водење на Славица Ристенска и ја поканувам повторно вака да ни доаѓа во наредна средба. Славица, благодарам. Благодарам. Не беа потребни овие формалности. Сега да му се заблагодариме на кореографот на Друштвото Илинден Зоран Рунчевски за неговата неуморна работа и за успехот што до сега го има постигнато со сите овие групи. Му благодариме. Имаме мала награда тука за него. Еден аплауз за кореографот Зоран Рунчевски. И јас ви благодарам, со нашата работа ќе продолжим и понатака.